Штипски Исар продолжува со преземање на селските водоводи. Овој пат со активности се започна во Кривидол, каде стариот нефункционален водовод ќе биде целосно реконструиран од страна на Штипското јавно предпријатие. Ово село имаше доста проблеми со недостиг на вода во летните периоди, затоа што одреден дел од населението си наводнуваше својата луцерка, додека водата не доваѓаше до одредени корисници кои што стварно им беше потребна. Тие сами одржуваа водата, има чести проблеми, чести пукање на цревото, чести дефекти. Меѓутоа, како што ние напомнавме дека ќе преземеме сите села во општина Штип. Еве така, веќе ова е четврто село поред кој што го преземаме. Новата водоводна мрежа ќе обслужува околу 50 домакинства. Преземањето ќе се одвива во неколку фази, а од денеска започнуваме со изведба на главна водоводна линија во купна должина од околу 1300 метра. После во наредна фаза, на секој домакинство, откако ќе се реализират сите приклучици, ќе се монтираат водомери, со тоа целосно ќе биде преземено водоснабдувањето на ова село. Инвестицијата во Кривидол ќе чини некаде околу 600.000 денари, а целиот водоводен систем се очекува целосно да биде комплетиран за 15 до 20 дена. Покрај Кривидол се работи и во Врсаково, каде водоводната мрежа во должина од 3600 метри е веќе во завршна фаза.